почиот состав, Јован Манефа ќе дебитира и Стефан Ашковски влегува во игра. До победа, па макар и минимална во дуелота против репрезентација. Останува се отворено. Немој само да не стигне казна по соговот пенал во 87-та минута и реков поучен тоа искусство и от вредовите на Фарски острови. Време беше да го видиме. На крајот останува резултатот. Тоа ќе значи пораз за Фарски острови, кои низ историјата верували не седа првата на една карта и со новолезениот Олсен заедно. Немаше добар прием сега на новолезениот оној кој што го споменавме неколку пати. Најефикасен Клемен Олсен. Голманот Шишковски. Лево е отворена Кире Ристовски, ќе оди ова топка, ќе нападната да евентуално и донесат изравнување на Сврните. Фарски острови со водство од 1-0 врз играта. Требава се расчисти што подалеко од нашиот. Беше поништен пособнителен офсет, веќе 37-та минута.